Денес сме тука во урбаната заедница Бончејца, каде што после правењето на улицата Андон Славејко, во овој момент во населба Бончејца, урбаната заедница Бончејца, го работиме овој паркинг што е позади деветокатницата, а сите знаеме деветокатницата е символ на нашиот град. Од почетокот на изградбата на оваа зграда не бил направен паркинг просторот. На барање на граѓаните од оваа урбана заедница се прави, се асфалтира овој паркинг простор, се да биде во интерес на барањето на граѓаните. Во исто време сакам да напомнам дека се прават паркинг простори со бекатон плочки помеѓу зградите на улицата Гоце Делчев и Будимаш, каде што во текот на овие десетина, 15 дена ќе бидат и тие направени. После ова продолжуваме во центар да ги асфалтираме улиците, а денес ќе биде асфалтирана и улицата Републиканска, каде што понатаму продолжуваме. А па после од идната недела ќе се асфалтираат улиците и патната инфраструктура во населените места Канатларци, Ерековци и Тополчани. Македонската влада, ресорното Министерство за транспорт и врски, заедно со јавните претпријатија и општините, работат на огромен број на капитални проекти низ целата држава. Денеска, заедно со градоначалникот и претседателот на Советот на општина Прилеп, вршиме увид на огромен дел на проекти кои што се прават во општината и кои што се прават во целиот регион околу Прилеп. Сакам да потенцирам дека оваа динамика, оваа сериозна градежна офанзива која што се случува во овој период не е заради само суштинско исполнување на владината програма или програмата на градоначалниците. Тоа е вистинска потреба на решавање на проблемите на граѓаните. Јас морам да го изразам своето задоволство и да одам признание на градоначалникот и локалната самоуправа за се ова што во моментот се прави, се со цел и се во интерес на граѓаните. Исто така сакам да надоврзам дека гасоводниот систем, државниот гасовод кој што се работи на лотот од Неготино до Битола, исто така е некаде во крајна фаза, очекувам во текот на оваа година целосно да биде завршен, согласно проектната документација која што има општината, заедно со владината одлука која што се донесе во делот на јавното приватно партнерство, каде што треба до крајот на летниот период да се изведе изведувач, целосно да отпочне, се разбира, и проектот за државен гасовод, односно гасоводот да стигне до секое домаќинство. Сакам да искажам огромна благодарност до градоначалникот, до раководството на локалната самоуправа и да кажам дека сите активности кои што ги зацртавме во текот на оваа година да се реализираат, се веќе во завршна фаза. Почнувајќи од овој дел, па одејќи надолу до железничка станица, ќе бидат регулирани и санирани сите простори помеѓу зградите. Исто така, ќе бидат асфалтирани и тампонирани со бетон плочки. Долги години газевме на кал на овој простор. Конечно, благодарност искажуваме што се реализира нашиот долгогодишен сон. Се надеваме дека до крајот на годината и останалиот дел што го планиравме за Бончејца ќе биде реализиран.